Крвав ден у ноќе во Соединетите Американски држави. Најмалку 10 луѓе загинаа во пукање пред бар во градот Дејтон, Охајо, во 1 час од пополнокт по локално време. Во нападот ранети се уште 16 луѓе. Напаѓачот исто така е меѓу убиените кои според локалните власти бил застрелан од припадници на безбедносните сили, а неговиот идентитет се уште не е утврден. Сите повредени се пренесени во околните болници, нивната состојба не ја прецизираат, но не ја исклучуваат можноста и за други осумничени за инцидентот. Инцидентот во Дејтон се случи само неколку часа откако во Ел Пасо во Тексас. 21-годишно момче уби 20 и повреди 26 луѓе. Нападот се случил во трговскиот центар Волмарт, во дел од градот каде претежно живее латиноамериканско население. We are start transitioning into a homicide scene or a possible homicide scene and the scene will be secured, locked out and our criminal investigation will start. Веќе се објавени видеа од мобилни телефони на кои се слуша пукањето во трговскиот центар додека луѓе се кријат. The shots were going do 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 do, and then he was like, "Is that gunshots?" I said, "Yes." People were running inside saying there was a shooter. Осумничениот убиец во моментов се наоѓа во притвор, идентификуван е како Патрик Крусијас. Според американските медиуми, на истражителите им кажал дека сакал да пука во што повеќе мексиканци. Истрагата како можен мотив наведува омраза. This is disgusting, intolerable. It's not Texan. And we are going to aggressively prosecute it both as capital murder but also as a hate crime, which is exactly what it appears to be without having seen all the evidence yet. На интернет кружи манифест чиј што автор наводно е напаѓачот. Во текстот се осудува инвазијата од Латинска Америка во Тексас. Американскиот председател Доналд Трамп на својот Твитер профил го осуди пукањето и напиша дека соработува со државните и истражните власти. Според медиумите во САД, само годинава таму се случиле 250 масовни пукања, и тоа на место како спортски и трговски центри, училишта и паркови, посебно на места каде недостасува обезбедување. Во едни од најкрвавите вооружени напади, извршени во последните неколку години, се вбројуваат нападот врз црква во градот Сандерленд Спрингс во Тексас, кога беа убиени 26 лица во 2017-та. Истата година, пред да се самоубие Стивен Педок, убит 58 лица за време на концерт во Лас Вегас. Потоа масакрот во клубот во Орландо, нападот во училиште во Ньютаун, при што загинаа 20 деца и 6 учители. Со последниот масакар, во САД повторно се разгореа дебатите околу дозволите за поседување на огнено оружје.